Патот до возачка е процес поделен во неколку клучни фази. Во претходните видеа зборуваме за тоа кој смее, а кој не смее да полага за возачка дозвола, а денес ќе зборуваме за обуката и се што е поврзано за неа. Со цел да добиеш јасна слика за тоа што те чека на патот до возачка во 2026 година. Јас сум Дејан од автошкола Деива и сум лиценциран предавач по теоретска настава, а денес ќе ти го објаснам целиот овој процес точка по точка. Па ајде да видиме што те чека. Прво што мора да знаете дека патот до возачка е поделен во неколку дела. Во претходните видеа зборувавме за документацијата и условите, односно за тоа кој смее, а кој не смее да врши обука. Денеска ќе зборуваме за следното нешто, односно вториот чекор, а тоа е обуката. Кога ќе кажам обука, мислам на теоретскиот и практичниот дел од истата. Обуката се состои од 20 часа теоретска настава, еден пробен тест кој што се решава на крајот од теоретската настава и 36 часа практична настава, односно 18 дена возење. Значи, ние како автошкола вршиме едно единствено само обука, која што обука е вториот чекор на патот до возачка дозвола. Како што кажав, теоретскиот дел се состои од 20 часа теоретска настава, односно 5 дена по 4 часа предавање. Еден час трае 40 минути, што во превод би значило дека на ден предавањата траат по 2 часа и 40 минути. Што се прави на теоретската настава? Значи, тука се поминуваат сите сообраќајни правила, прописи, раскрсници, семафори и слично, све она што вас ви е потребно како основа пред да започнете со практичниот дел од наставата. И како што кажав, на крајот од таа теоретска настава се решава тој еден пробен тест. Значи, да направиме разграничување, овој пробен тест не е исто што е тестот на самото полагање, односно кога се спроведуваат испитите. Тоа е важно да се напомене. Сега, во однос на теоретската настава имаме најчесто поставувани прашања, а тоа е дали теоретската е задолжителна. Законот вели дека секој кандидат задолжително мора да заврши, односно посети теоретска настава во трајање од 20 часа. Второто прашање кое што често го добиваме е што ако не дојдам на сите предавања. Раз во автошкола обично теоретската настава почнува во понеделник, а завршува во петок, што значи дека континуирано ден за ден имаме предавања. Во случај да не може да ги посетите сите континуирано на предавања од понеделник до петок, истото може да се надополни со некоја од следните групи. Бидејќи, ќе напоменам, на теоретска настава секој ден се зборува за нешто различно, односно темите не се повторуваат. Што ќе каже дека, пример, ако сум ја пропуштил тема број 1, истата таа ќе треба да ја надополнам со некоја од следните групи. Третото прашање е дали можам да почнам со возење пред да завршам со теоретска настава. Одговорот е краток и јасен не. Зашто? Бидејќи секој од овие делови е услов за следниот. Кој кажам делови, мислам дека теоретската настава е услов за практичната. Тоа ќе каже или значи дека след додека не завршам со теоретска настава, не можам да почнам со практична настава. Што значи, мора да ги завршам 20 часа теоретска настава, па да започнам со возењето, односно таа практична настава. Четвртото прашање, кое што често их заблуда од ваша страна, е дали теоретската настава е доволна за да положам тестови. Тука јас би кажал дека теоретската настава е одлична основа за утре многу полесно да положите тестови, што не значи дека ако јас сум бил 5 дена на теоретска настава, сигурно положувам тестови и не треба да учам пред самиот испит. После теоретска настава ви имате една одлична основа во однос на правила и прописи кои што утре ги применувате во практичната настава, но и одлична основа да ви биде многу лесно кога ќе дојде време да се спремате за тој теоретски дел од испитот, односно тестови. Што значи дека самата теоретска настава не е доволна. Овие 5 дена теоретска настава предавања не се доволни да вие положите тестови ако претходно дома не седнете и учите пред самиот испит. Практичната настава. Таа настава е многу пообемна, што значи дека истата се состои од 36 часа практична настава. Тоа значи дека имаме 18 дена по 2 часа. Значи на ден се возат по 2 мото часа. Еден час трае 45 минути. Што ќе значи дека на ден се вози по саат и пол. И ќе повторам, 36 часа на ден возиме по 2, еден час трае 45 минути. Или во превод, 18 дена по 90 минути возење. Сега, од што се состојат тие 36 часа? Тие 36 часа, односно 18 дена, првите 3 дена сте задолжително на полигон. Тој полигон, односно тие 3 дена, 6 часа, се наменети за почетно оспособување на кандидатите. Како што се запознавање на возило и така натаму, ќе дојдеме до тоа за кратко. После тие 3 дена на полигон,
вие имате право да возите и надвор од истиот после третиот ден, што значи може да возите градска. Првите 2 дена се у принцип возење на јавен пат надвор од населено место, каде што тој интензитет на сообраќај е доста послаб. Сега, од овие 18 дена, кои ќе ги одземеме овие 3 дена полигон, ни остануваат уште 15 дена, односно 30 часа возење во градски услови. Од тие 15 дена, еден ден задолжително мора да биде возење во ноќни услови. Значи тоа е задолжително, без тоа не може да се издаде потврда дека вие сте ја завршиле таа практична настава. Сега, кажат дека првите 3 дена се на полигон и се наменети за тоа почетно оспособување, односно запознавање со возило, тргнување, застанување, менување брзини, свртување и така натаму. Возењето во градски услови е, како што кажав, на пат со помал интензитет на сообраќај, особено во првите часови, како што кандидатот напредува нели со своето знаење, го совладува возењето, започнуваме да возиме и по оние раскрсници, односно рути кои што се за самото полагање. Најчесто поставувани прашања тука се колку часа на ден можам да возам. Значи законот е многу концизен по однос на ова и вели дека на ден може да се возат по најмногу 2 моточаса, односно 90 минути. Тоа значи дека не можам јас да дојдам денес и да извозам 6 или 8 часа, не знам сега. Нели карикирам со цел да добиете идеја. Одговорот на ова прашање би било дека на ден можам да возам по најмногу 2 моточаса, односно 90 минути. Едно прашање, тоа е второто, кое што многу често го добиваме, особено од оние кои што имаат возено малку дома, нели? Односно возеле пред да започнат со самата обука и велат, јас знам да возам, дали морам сите часови да ги извозам. Законот и тука е многу јасен и едноставен и вели 36 часа е задолжителен фонд на часови кои што мора да се извози пред да се започне со испитите. Што значи дека тука одговорот би бил мора да се извозат сите часови. Имаме ни други кои што размислуваат во оваа насока и стално прашуваат што ако удриме друго возило. Тука е важно да се каже и да се знае, нели сите од вас тоа треба да го знаете, дека инструкторот, овој што седи до вас, тој е возач инструктор, има вградени двојни педали, односно дупли командни ние ги викаме, што му служат во такви услови, односно во потенцијално опасна ситуација да може он да реагира, да го запре возилото, а како што кажав, тој седи секогаш до вас и секогаш може да посегне и по воланот, со цел да го врати возилото во оној потребен правец, доколку нели одите со вашето возило во десно или во лево, што е доста често за возачи почетници, односно кандидати за возачи. Последното прашање од овие најчесто поставувани прашања е кога ќе ги правиме полигонските вежби кои што се за полагање. Вежбите за полагање, односно тие полигонски вежби или вежбите од полигон, се вежбаат, односно се утврдуваат во текот на оние 15 преостанати дена после трите основни, односно после 3 дена почетно способување на полигон. Обично ги оставаме таму за непосредно пред крај на обука со цел да бидат нели посвежи пред самото полагање. Сега важно е да се напомене тука дека додека трае обуката, кандидатот треба да посети курс за прва помош со цел добивање на сертификат за успешно завршен курс за укажување на прва помош при сторена сообраќајна незгода. Тој сертификат се вади во Црвен крст, односно Даре Џамбас, и тоа е единственото место каде што истиот може да го добиете и важно е да се напомене дека без овој сертификат не може да се пријават испити. Моја пракса е секогаш на вас како кандидати за возачи да ви кажам дека додека траат овие 36 часа, односно 18 дена возење, да го посетите тој курс за прва помош. Истиот трае 2 дена, односно имате 2 дена предавање по 3 часа или имате опција да ги споите во еден ден, во тој случај предавањето би траело 6 часа. Но важно е да знаете дека без овој сертификат за завршен курс за прва помош, вие не може да пријавувате испит. Една не многу честа грешка, но е грешка што правите, е завршувате со обука, а во меѓувреме не сте го посетиле овој курс или не сте го добиле тој сертификат. Па што се прави? Завршувам со обука, идам на прва помош, тоа ми одзема најмалку 4 до 5 дена, бидејќи после тие 2 дена треба нели дополнително време да се изготви тој сертификат и се губи непотребно време кое што ќе допринесе да све она што сте го правеле во текот на обуката постепено почне да се заборава. Секогаш како совет што го даваме на кандидатите да
испитите, односно пријавувањето на испити го ставите во што е можно помал временски рок со цел да све она што сте го вежбале на самата обука да биде посвежо, бидејќи како што поминува времето, голем дел од работите во однос на управување со возило, правила, прописи се забораваат и после ви е потешко да ги совладувате истите на самиот испит. И тоа е се што имам да ви кажам во однос на денешното видео, кое што беше во однос на обуката, како таа се одвива чекор по чекор. А на вас доколку ви се допаѓаат овие содржини, слободно лајкнете го ова видео, пишете ни коментар доколку имате некое прашање или претплатете се на нашиот канал, бидејќи како што кажав, ова е третото видео од серијалот Како до возачка дозвола во 2026 година. Се гледаме во следното видео.